Ние се враќаме повторно во отворено студио 1, а како секој ден така и денеска тука повторно со нас е почитуваниот колега Дејан Андоновиќ, со кој што добар ден, со кој што нели повторно ќе ги анализираме вестите од регионот, но и од светот. Еве најпрво да почнеме со регионот. Во Србија српскиот претседател Александар Вучич за првпат најави признавање на Косово. Значи оваа изјава на Вучич ми се чини првпат од кога еден председател српски по 1999 година, откако е извршена нели НАТО интервенцијата и оцепено Косово од Србија, еден претседател да навести можност за признавање на независноста на Косово. Вучич денеска изјави дека Србија разгледува можност да го признае Косово, но се разбира признавањето на Косово би требало да дојде откако и Косово ќе направи одредени одстапки, какви што одстапки ќе направи и Србија. Тој притоа не потенцираше какви одстапки планира да направи Србија и какви одстапки очекува од Косово. Но ако земеме да го изанализираме се вкупното и неговата изјава и изјавите изминати ов период, доаѓаме до заклучок дека пред некој ден косовскиот претседател исто така навести можност за конечно решавање на косовското прашање, навести дека ќе побара Прешевската долина која сега се наоѓа во рамките на Србија, значи Прешево, Медвеѓа и Бојановац, да влезат во косовската територија, но не рече за возврат што ќе направи Косово, напротив, потенцираше дека Косово нема што да прави одстапки, бидејќи со Прешевската долина Косово ќе биде целовито. Сега останува да видиме што ќе каже Вучич на селата таа изјава. Тој денеска само информираше дека Србија разгледува можност да го признае Косово, што само укажува дека тек до прва нели во регионот ќе биде интересно, бидејќи ако ги земеме сите овие изјави, на крајот доаѓа дека и Тачи и Вучич се за решавање на косовското прашање, се за некаква демаркација на границата или размена на територии, но никој јавно нема храброст да каже пред своите граѓани што ќе даде како одстапка и што ќе добие за возврат на тоа. Мислам дека треба и да почнат преговорите па да може да се прогнозира за тоа. Преговорите се водат цело време, Антонио, тие се и тајни, тие се и во посредство на Европска унија. Тоа е јавно кога граѓаните ќе бидат запознаени за тоа што се зборува за затворени врати. Да видиме како ќе биде. Во секој случај во финалето на распадот на СФР и Југославија од 1991-та кога се распадна СФРЈ, останаа две нерешени прашања. Тоа беше косовското прашање и нашиот проблем што го имавме нели со Грција. Се реши проблемот со името, како што можеме да видиме. Мора и Косово и Србија да го решат. Останува како Косово и евентуално ќе видиме како ќе заврши приказната со Босна и Херцеговина. Сега за сега таа е Босанско-Херцеговска федерација со можност Република Српска со некакви амбиции, афинитети да се оцепи, но не се тие јавни. Ќе видиме како ќе се реши проблемот. Во секој случај и Приштина и Белград дават слични изјави, се разбира, контрадикторни, но и двете страни очигледно се притиснати од меѓународната заедница за да конечно го затворат тоа косовско прашање. За да може да се движат напред кон Европа. И тие кон Европа, но и големите сили да нема толку голем ангажман, туку да се глоцираат на некои други жешки точки во светот. Апсолутно. Ќе останеме на територија на Србија. Српската влада донесе одлука за сите тие кои што не служеле воен рок, а се на возраст од 30 до 65 години, дека треба да одат на неколку дневна на обавезна 15-дневна воена обука. Повторно ќе го поврземе со претходната тема. Од една страна Србија сака да го реши проблемот, од друга страна активирањето на овој дополнителен воен рок за оние кои не служеле само укажува дека можеби Србија се подготвува за нешто поголемо, бидејќи го засилува со ова својот резервен состав. Во секој случај сега за сега од Белград велат дека причината за оваа одлука да се служи 15-дневна воена обука за сите оние кои не служеле воен рок не е само војна, може да се користи за елементарни непогоди, за непредвидени ситуации. Но во секој случај е интересно ако се земе во предвид дека Србија го имаше укинато својот воен рок, имаше само доброволно служење на воен рок, сега го враќа
овој воен рок, според податоците, околу 600 лица од 30 до 65 години, оваа година ќе служат 15-дневна воена обука, меѓу кој ќе биде и министерот за одбрана на Србија, Александар Вулин, човекот кој беше многу пати, од кога е на оваа позиција, критикуван и исмеван и од медиумите во Србија, но и од опозиционите политичари, дека е министер за одбрана, а нема никак служено војска. Што правиме со 65 годишните кои што треба сега да бодат на обука? Па, треба да знаеш, Антонио, дека во случај на војни действија, во случај на елементарни непогоди се зимаат прво позивци, второ позивци, трето позивци, вие сте генерација која не сте го виделе тоа во Македонија, но секогаш имало резервен состав, тие што се трето позивци се до 65 години и веројатно во случај на не дај Боже некакви војни действија и општа војна тие служат во позадина или се кувари или се болничари или се бербери, не е важно, но во секој случај интересен мигот кога Србија, бидејќи мораме да знаеме дека ставањето на нов регрутен систем ја чини државата многу, која и да е. Бидејќи да се има војска е голем трошок. Зошто токму сега, повторно ќе кажам, и покрај тоа што Белград вели дека тој регрутен систем има за задача за нели да биде поорганизирано, сепак се навестува дека може би Србија се подготвува за нешто, па сака навреме да ги обучи сите оние кои не држале пушка никогаш. Сега ние тука ќе ставаме, нели? Србија малце се движиме на кај Албанија, односно во Тирана има протести. Тензично е и таму. Денеска огромен број на демонстранти, организирани од опозицијата, повторно го блокира албанскиот парламент во време кога таму се наоѓаат пратениците и треба да заседаваат за одредени работи. Повеќето од пратениците внатре се од позицијата, од власта, опозиционите, според последните информации, не беа во собранието, тие протестираат, бараат нови избори, бараат паѓање на владата на Еди Рама. Значи, тензично е, се случува во регионов, јас ке повторам. Во Србија има протести, во Тирана има протести, во Софија има протести, во Романија има протести, а има протести и во Унгарија. Добро, повеќе околу тоа, односно европските народни партии, ако не се лажам, сакаа да го исклучат Орбан и Фидес, партијата негова, од ЕПП, од Европските, од Сдруженијето на Европските народни партии кои се во Европскиот парламент, во пресред на Европските избори, 12 партии на Европската народна нели, асоциација кои се заедно побара исклучување на Орбан, а еден од тие најгласен е и Неа Демократија, грчката Неа Демократија на Мицотакис, кои бараат Орбан да биде исклучен. Причина за тоа е неговата кампања во пресред на европските избори, односно изборите за Европарламентот, кои треба да се одржат во мај оваа година. Тој имено го стави актуелниот председател на Европскиот совет Јункер и уште неколку политичари, меѓу кои неговиот наследник, холандски политичар, не мога знам името баш сега, ги стави на плакати како не треба и дека се они спонзорирани од Сорос, имаат задача нели да ја преплават Европа со мигранти. Орбан ги обвини, значи, Сорос и луѓето на Сорос, како што вели, и во својата пропаганда вели немојте да гласате за овие луѓе, бидејќи овие луѓе се подплатени од Сорос, а Сорос сака мигрантите да ја окупираат Европа. Веднаш реагираа нивните колеги од другите европски народни партии, од другите држави. Повторно ќе кажам, грчкиот председател на грчката Неа Демократија Мицотакис прв побара од председателот на ЕПП Дол да го исклучат Орбан, они ќе заседаваат у наредниот период. Главната задача е да евентуално со исклучувањето на Орбан тој да не може да влезе во Европскиот парламент во изборите кои ги се одржат во мај. Од друга страна, Орбан денеска излезе и рече дека тоа е се, повторно ќе кажам, повтори дека тоа е се спрега со Сорос, имено сака, Сорос според неговите закани, според неговите обвинувања, сака да постави политичари во Европската комисија, во Европскиот парламент, кои ќе ја пропагираат мигрантската политика и оние 3 милиони бегалци кои во моментот од Сирија се стационирани во камповите во Турција, да ги насели во државите на Европската унија. Да, Сорос е вечниот непријател на Орбан. Да. Дејан, ти благодариме за гостувањето и за анализата на најактуелните вести од регионот и светот. Тука мора да го превршиме овој разговор. Вие, почитувани гледачи, останете на програмата на 1ТВ, бидејќи следуваат за неколку минути вестите со колешката Елена Джугуманова.